Со 25.000 евра, Општина Штип ја става во функција Фондацијата за информатичка технологија и Солидарен фонд. Истата е формирана во август 2019 година, но досега не беше активирана. Сега повторно се прават обиди оваа фондација, која треба да биде во функција на едукацијата, професионалната надградба, но и солидарноста, да почне да ја извршува својата намена. Според статутот, фондацијата ги има основните задачи и цели. Поддршка на локалната самоуправа преку обезбедување обука за информатичка и компјутерска технологија. Едукација на членови на разни целни групи, меѓу кои и невработени. Поддршка на локалниот економски развој. Финансиска помош при лекување во земјата и странство за деца заболени од ретки и тешки заболувања со помош на донации и слично. Фондацијата за информатичка поддршка и солидарна помош е нешто што сегашниот градоначалник го најавуваше како еден од своите приоритети. Постапката за нејзино ставање во функција почнува во среда на Комисијата за статут и прописи, а треба да заврши на првата наредна седница на Советот.